Помладите посетители на националното шоу за добиток во Денвер имаат различни искуства со земјоделството и сточарството. Некои носат крави за да им се суди според исправноста на грбот. Други носат коњи за да бидат оценети според рамнотежа, мускулест и презентација. Се носат и овци за да бидат оценети во помладиот пазар за јагнешко шоу. И тие ги водат и ги прикажуваат своите животни. Други пак доаѓаат во зоолошката градина на посета. Влезот е бесплатен, но луѓето треба да купат грицки ако сакаат да ги хранат животните. Државниот универзитет во Колорадо на овој начин допира до помладите посетители со практични експонати за земјоделските науки и сточарството, вклучително и генетиката на одгледувањето растенија. We've been just holding the best seeds that we like, and then those are the ones we Ги зачувавме најдобрите семиња што ги сакаме, а следната година ќе ги засадиме. И така, по 10.000 години сме добиле пченка. Децата ги визуелизираат промените на одгледување со мешање на различни бои за да добијат бојата која ја сакаат. So do you want those students Тие учесници полека ќе ги мешаат карактеристиките додека не стигнат до бојата што ја сакаат. Тоа го правиме и во земјоделството, кога ги развиваме нашите култури. Јавачите на коњи на возраст меѓу 14 и 18 години се тркаат. Зури Џорџ и Грейс Беирано се натпреваруваат во категорија спасувачко јавење. I would wait to the line. I'd wait for the Чекаме на зелено светло, трчате, земате коњ и јавате. Со претходно договарање и вежбање, заклучивме дека јас треба да го пуштам. На половина пат успорувам за да се качи. Штом е на коњот, ја држам, зашто така ми е побезбедно. Победниците на настаните за млади добиваат стипендии во износ кој надминува 1200 американски долари.